7 милиони денари од сметката на штипските пензионери завршила за финансирање на изборна кампања на една политичка партија. Ова денес во јавноста го обелодени Иницијативен одбор за промени во Штипското здружение на пензионери. Па нашите извори зборуваат дека од сметката на пензионерите се исплатени околу 7 милиона денари во кампања на некоја политичка партија. Мислам дека во овој предмет ќе има работа и за специјалното јавно обвинителство, бидејќи се работи за предмет под името кампања. Освен ова, за членовите на иницијативниот одбор, спорно е и како од сметката на пензионерите се дадени 750.000 евра за изградба на дом за стари лица, без при тоа да се обезбеди потребната документација. Не постои можност моментално некој орган во општината, па дури и во државата, да издаде градежна дозвола за доградба на објектот. А за доградба на тој објект се потребни нешто повеќе од 2 милиона евра и комплет со опремувањето. Таков финансиер не верувам дека ќе се најде. Сегашното раководство на Здружението на пензионери се оградува од обвинувањата, со образложение дека активностите за кои обвинува иницијативниот одбор не се направени во нивно време, туку многу порано. Обвинувањето, јас викам, не се фер и коректни, нека изволат у секое време, нека дојдат, ние сме отворени, чим имате иницијативен одбор, тај иницијативен одбор, нека дојдат два-три члена, мислам да не биде, че оперативно. Се што сакат, ќе и доставиме. Меѓутоа, ние имаме и записник сега од полицијата, од 1.1.2017 до 7.12., дека е се по таа документација и работењето дека е се у најдобар ред. Од Здружението информираат дека инспектори ги чешлаат финансиските трансакции од работењето на претходното раководство, а за тоа се води и предмет во Основното обвинителство. И покрај ова, иницијативниот одбор бара распуштање на собранието и оставки. Доколку нив ги нема, тие се закануваат со активирање на член 14 од статутот на Здружението, кој овозможува дел од членовите да се одвојат од собранието и да се приклучат кон иницијативата. Како крајна опција, најавуваат и собирање на потписи од една третина од вкупните членови и избор на ново раководство. Инаку, секој пензионер од пензијата одвојува по 30 денари за Здружението. Од нив, 2,7 денари завршуваат во касата на Сојузот, а 27,3 денари во Здружението. Во Штип има околу 10.000 пензионери, што значи дека, грубо пресметано, на месец околу 273.000 денари или близу 4500 евра завршуваат на сметка на Здружението.